Македонскиот јазик е кодифициран и признат од стручната меѓународна јавност и затоа сите други тврдења се невистина или провокација и на нив ниту има потреба да се преговара, ниту пак да се разговара. Ова се црвените линии кои денеска ги потврди председателот Стево Пендаровски откако тоа викендов го најави вице-премиерот Никола Димитров. Председателот Пендаровски посочи дека и покрај стандардизирањето на македонскиот јазик и постоењето, потврдено од светската лингвистичка наука, се уште стои предизвикот да се браниме од негирањето кое доаѓа од политичко-академски кругови од соседството. Научните аргументи и вистината се на наша страна и од нив никој разумен не може да се откаже. Заради нашите предци, поради нас самите, заради обврската да ја сочуваме нашата духовна татковина, како што на времето се изрази за нашиот јазик, големиот Блаже Конески. Странските лингвисти со своите трудови објаснија дека прашањето за постоење на македонски јазик не постои, смета Елена Јованова Груевска, директор на Институтот за македонски јазик. Уште со првата бугарска изјава во декември месец, ние излеговме и кажавме дека тоа се измислени прашања. Такви прашања не постојат и ние нема потреба да си го губиме нашето време и нашата енергија како научници да објаснуваме нешто што светската лингвистика веќе го прифатила. Пратеникот Антонио Милошовски, повикувајки се на дипломатски извори, денеска на социјалната мрежа Facebook објави информација дека официјална Софија ке инсистира македонскиот револуционер Гоце Делчев да се води како етнички бугар и дека тоа бил предлогот кој бил доставен до македонските историчари на минато неделната средба. Предлог дефиницијата според Милошовски ке ја разгледаат, а може би и ке ја прифатат премиерите Заев и Борисов на средбата во Софија во рамките на конференцијата на Берлинскиот процес која ќе се одржи на почетокот на идниот месец. Гоце Делчев е македонец во регионална смисла на зборот, но во смисла на народно-етничката припадност Гоце Делчев е бугарин, роден во географската област Македонија. Оваа дефиниција потоа би се применила и на многу други историски личности, како Даме Груев, Никола Карев, Ѓорче Петров, Панко Брашнаров, Киро Григоров и други. Извори на Телмот комисијата пак децидно тврдат дека таков предлог никогаш не бил ставен на маса. Деман стигна и од владата, кои тврдењата на Милошовски ги оценија како спекулација со која се наштетува на работата на историчарите во комисијата. Во меѓувреме провокациите продолжуваат. Овој пат е Александар Јорданов, поранешен бугарски амбасадор во Македонија, кој на социјалната мрежа Facebook напиша дека македонците се бугари. И доколку тоа не се прифати како факт, шансите за влез во Европската Унија се минимални. Јованов тврди дека Линденското востание е бугарско, како и тоа дека двете држави никогаш не војувале меѓусебно, бидејќи станувало збор за еден ист народ.